Гледачи на телевизија Стар од улицата Борис Крајгер и Панче Карагьозов во Штип предочуваат неубави гледки поради во првиот случај интервенција, а во вториот поради неинтервенција на надлежните служби од општината. Прикажаните објекти, гаражи се нелегални и општината нема никаков основ да интервенира. Во случајот со улицата Панче Карагьозов, попрашање е приватен имот каде собственикот не дозволува асфалтирање. Доколку на тоа се согласи собственикот, овој крак ќе биде веднаш асфалтиран, објаснат локалната самоуправа Штип.